Утре нова средба на работната група, а веќе до крајот на месецов се очекуваат конкретни предлози за барањата на пензионерите, истакна денеска од клуби Штип министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Вели дека пензионерите се приоритет на министерството и се разгледува реалната ситуација во државата, за да може да им се излезе во пресрет на барањата на пензионерите. Во текот на утрешниот ден повторно е закажана средба на работната група. Очекувам утре да имаме некакви конкретни предлози. Сега сите институции, односно претставниците на институциите, дебатираат по она што е реална состојба во државата, си споделуваат во работната група податоци, неопходните податоци кои што им се потребни за да можеме да пристапиме и кон креирање на социјални мерки за пензионерите со ниски пензии, така да очекувам до крајот на месецот да имаме и конкретно предлози кои што ќе бидат секако представени и пред медиумите и пред пензионерите. Пензионерите во среда на 20 септември излегуваат на масовен протест пред влада со цел да го искажат своето незадоволство од ниските пензии. Бараат линеарно покачување на пензиите за 3500 денари, како и низа други барања. Протестите започнаа по најавата дека пензиите ќе пораснат за само 6%.